после 52 години првпат се реконструира овој објект, но сега како младински центар кој што ќе биде даден за користење од младинските организации, формални и неформални, се со цел да ги вклучиме во процесот на донесување одлуки не само во креирањето на политика на локалната самоуправа, него вклучително во општествениот живот. Овој објект за многу краток период ќе биде со една сосема поинаква физиономија, изглед и квалитетна структура и очекувам дека младите и организациите кои што се на територија на општина Центар ќе го препознаат ова своје каче и ќе може како што Изведничкиот сојуз и ред други организации да најдат едно своје прибежиште. Младинскиот центар, ние како сојузна единица на Македонија, како најголема младинска организација, го гледаме место на вмрежување на сите организации младински и организации за млади на територија на општина Центар, кои што ќе може да го искористат просторот да се вмрежат, да ги прилагодат своите програми и да понудат на младите нешто поинакво, нешто на европско ниво, нешто на светско ниво, едноставно место каде што ќе може да се собираат, да творат, да бидат креативни, да разменуваат добри практики, позитивни навики.